С изгласување на 5 предлог проекти кои што чекаат на одобрување, вчерашната четврта форумска сесија во рамки на програмата Форуми во заедницата го имаше очекуваниот тек. Низа на полемики околу изборот на самите проекти, нивната важност за самите граѓани, како и неколку прашања кои што беа проследени како препорака до надлежните од единицата на локалната самоуправа, се главните заклучоци од вчерашната четврта форумска сесија која ја проследија над 100 граѓани. Најмногу дискусија се отвори по вториот предлог проект расчистување на диви депонии во градот и неговата околина, каде присутните посочија неколку главни недостатоци со вештачки создадените депонии и несоодветното фрлање смет во контейнерите наменети за таа цел. Ја живеам во зграда и тука нема што да се дискутира. Ако сакаат некој да не им фрла во нивниот контейнер, си да бъдат катаници. И си го заклучат. Тоа не е јавно, јавен сад, тоа не е корпа за отпадоци, тоа е чисто приватен имот. Како ќе биде, зависи од нив. Тој што ќе му фрли во мојот контейнер, ќе го земам ја најдам, што ќе му годни сам дома. Ќе му отворам врата и ќе му оставам во врата. Што се однесува до контейнерите. Се радам дека ќе очистиме, но ние имаме де јуре депонија за енергиен отпад, а де факто немаме депонија. Тоа е најголемиот проблем 3 години во Делчево. Имаме депонија со одлука на совет, но практично депонија немаме. А за да подобриме состојбата, да се дадат не треба многу средства, заедно со сметките за вода, врегалница да напише: ве молиме, не фрлате го комуналниот цврст отпад и така плаќате отварате метар. Сакам да спомнам во оваа прилика дека веќе дел од овие локации во сабота на 6-ти со спроведување на акција на владата на Република Македонија и на општините ќе бидат исчистени дел од овие локации кои каде што состојбата е најалармантна. Тука влегува значи дел и од локацијата во село Кисеница. Со помош на јавното претпријатие, со помош на граѓаните и со помош на другите фирми што ќе се вклучат во самата акција, јас се надевам дека ќе биде исчистено и пак ќе повторам како минатиот Пазачи, најважно ќе биде свеста да проработи кај граѓаните, да не се создаваат нови депонии. Преку кампањи што ги спроведуваме во еднина, преку кампањите што сега ги спроведуваме и на национално ниво и на локално ниво, јас се надевам дека тоа е најдобриот начин да се дојде до зачувување на животната средина и до понатамошно загадување на истата. Освен вториот предлог проект, граѓаните изгласаа во финална фаза на разгледување да влезат и изградба и уредување на јавни површини, паркови и детски игралишта, уредување на излетничките туристички локалитети во општината, пешачки мост преку реката Брегалница, како и петиот предлог проект за чувување на рибниот фонд преку изградба на риби патеки на реката Брегалница. Последната пета форумска сесија дополнително ќе биде закажана, а истата ќе биде една од најважните бидејќи токму кон крајот на октомври ќе се изгласа и најприоритетниот проект кој што ќе биде финансиран со средства од Швајцарската агенција за развој и соработка и единицата на локалната самоуправа Делчево.